она што го пишува Зарија дека може да биде од централно и периферно потекло, многу повеќе те за веќе да не кажувам обично сега што е Вртоглавица, какво е централното потекло, а какво е на периферно, која е разликата? Така. Вака, прво можеме да кажеме дека Вртоглавицата е еден симптом кој што е пропратен кај бројни болести. Ова што кажавте дека може да биде од централно, може да биде од периферно потекло, тоа значи дека може да биде разни тумори кои што се на мозокот. Може да биде од вестибуларно потекло, може да биде тумор на вестибуларниот нерв, тумор на мозочниот нерв, меѓутоа може да биде исто така како менирова болест. Може да биде настаното поради анемија, може да биде настаното поради нарушена микроциркулација, поради нарушување на протокот на крв кај каротидните артерии, значи разноразни заболувања кои што може да доведат до пореметување на циркулацијата. Затоа тие може да се поделат на централно и на периферно потекло. Потешки се оние кои што се од централно потекло, бидејќи лекувањето фактички е многу тешко, ова е еден само мал симптом на нивната тешка болест. Меѓутоа, доколку станува збор за периферно потекло, многу полесно се лекуваат, односно повеќе да кажеме ги третираме симптоматски отколку што самата болест. Тоа значи не е така наивно ако почувствуваме дека извесно време имаме вртоглавица и проблем. Така, доколку е вртоглавицата перзистентна и трае повеќе време и што друго треба да лекуваме. Да, така. Сега има тука дели вртоглавица, синкопа, прочитав, чувство на нестабилност и неодредени пореметувања. Се правили или каде претпоставам дека се прави? Каде е таа разлика меѓу вртоглавица и синкопа и што представува па сега ова друга страна? Така, може да се направи една дистинција меѓу вртоглавица и што е синкопа. Што е синкопа? Синкопа значи губење на свест во краток временски период. Каде што кај пациентот недостасува кислород, односно доаѓа до нарушување на кислородното ниво, хипоксија. Затоа и не станува синкопата. Значи, краткотрајна неснабденост на мозокот со кислород, поради недоволен проток на крв, е синкопа. Додека пак вртоглавицата е нарушување, пореметување на рамнотежата на човекот, каде што може да биде пропратено со повраќање, со нарушен од, може да биде пропратено со ротационно движење на предметите, да речеме, на самиот пациент. Да. Така. Значи, има една битна разлика, бидејќи кај синкопата постои и губење на свест. Така, добро, ете, да разграничиме значи, за овие работи. Пореметувањата може да се нели повремени во епизоди и постојани. Време трајањето на симптомот и текот на болеста не упатуваат кон точна диагноза и откривање на причината за пореметена рамнотежа. Кои се ти? Така, значи, кажуваме дека може да биде од различен временски период. Еве доколку станува збор, да речеме, за менијеровата болест. Вртоглавицата трае неколку часа, може да биде, да речеме, од помалце до појако изразена, меѓутоа трае неколку часа. Може да трае и неколку дена, меѓутоа тоа не е постојана, да речеме, 24 часа во денот. Може да има засилување во текот на денот, може да биде и послабо во текот на денот. Е сега, доколку станува збор, да речеме, за вртоглавица која што е настаната од каротидни артерии, да речеме, атеросклеротични промени или плаки на каротидните артерии. Во тој случај, вртоглавицата не е исто така постојана. Значи, таа е краткотрајна. Да речеме, при покрет на главата на лево или на десно, имате вртоглавица. Толку станува збор за вртоглавица која што е од отолошка патологија, значи од наша патологија. Така? Во тој случај, често пати се случува да предметите, вие ги гледате дека се движат водоравно, односно од болното уво кон здравото уво. Значи, има различни типови на вртоглавица кои што нам листички податок која ќе ги добие самиот доктор, веќе може да направи разлика каде да се точно фокусира и како да ја одреди болеста кај пациентот. Самиот пациент нормално не може да каже како му, може да ви го обясни симптомот, кога му се јавува вртоглавицата, кога е поизразена од сабајле навечер, дали при покрет на главата, дали при прелет на самиот пот пациент постои нистагмус, да речеме. Значи, самите тие симптоми кои што пациентот ќе ви ги даде, вас може да ви упатат како да определите точната диагноза. Колку често е денеска луѓето се жалат дека имате, не знам, проблем со вртоглавица, со синкопа, може ли да направиме, не знам, некоја разлика, например, ви имате богато искуство од некогаш до сега, што е тоа што им го посочувате на луѓето, на што да внимаваат и слично? Знаете што во денешно време многу често вртоглавицата посебно, бидејќи таа може да се јави како еден од пропратни симптоми на
стрес. Значи, може да се яви поради мускулното напрегање, може да се яви поради обилната работа, поради анемијата, не, 24 сата, ако некој сме онако у турбо функција, нели немаме време ни квалитетно да се храниме и така натаму. Значи, често пати настануваат и анемија, често пати ќе направиме една крвна слика, па гледаме сирмско железо паднато или па сирмско железо идеално, додека пак МЦВ-то во крвца, каде што самата клетка се гледа дека не е полна со железо, е празна всушност. Значи, нашето темпо на живот денешно ни прави да оваа болест станува се поизразена. И по-честа. Оно што е битно дека вртоглавицата која ќе настане, често пати прави и еден став кај самиот пациент. Што е многу и логично, нели? Значи, која нас кинецеви вртоглавица, ние во самиот момент сме во еден грч, што е уште по-страшно во тој момент, значи наместо да се релаксираме, а не можеме да се релаксираме. Да, бетра си прави. Знаејќи самата ситуација дека е тоа така, можеме да кажеме и банално, не можеме да направиме релаксација во тој момент. Значи, потребна ни е поддршка од друг, потребно некој да не придржи така натаму. Значи, е многу честа во последно време. Да. Лечењето е различно, зависи од причината, дали кажав, има многу. Што доколку постојат јаки вртоглавици, што не може да не се издржува веќе? Така. Значи, терапијата може да биде различна. Терапијата може да се сведува на перостерапија, односно орална терапија, која што пациентите взимаат, така, и по взимањето на терапијата, односно по детерминирање на диагнозата, веднаш да си одат дома. И доколку постојат јаки вртоглавици, како што кажавте, во тој случај пациентот се хоспитализира. Значи, потребна... Така. Потребно е да се взима интервенозна терапија. Зошто? Затоа што најчесто кај овие пациенти, бидејќи постои повраќање, потребно е да се направи дехидратација, односно да се внесе онаа количина на вода која што пациентот ја изгубил. Значи, потребно е да се земе не само перостерапија, тука е потребна инфузиона терапија. Не само е антиеметична, значи зависно од симптомите кои што пациентот ги има, зависно од дијагнозата која сме ја поставиле, потребно е да се земе соодветната терапија. Така. Кажавме, доколку е појака, потребно е пациентот да се хоспитализира. Дефинитивно да остане, значи, на клиника, да. Кои се потенцијалните ризик фактори сега за воспалението пак на синусите, да опфатиме тука и нешто што исто така е доста дискутабилно и кои што луѓето го имаат како секојден проблем, освен вртоглавицата, синкопати, еве ова сега што го споменавме. Вака да кажеме дека постојат и повеќе типови на синузит. Значи тој може да биде акутен, така, значи синузит кој што тае до 3 недели и синузит кој што може да биде хроничен. Буквално цел живот. Значи, доколку овој синузит не го третирате акутниот синузит адекватно, или пак воопшто не му обратите внимание, тој може да преде во една хронична форма. Кои се симптомите? Симптомите се јака глава болка, имате заднатост, односно комплетно отежното дишање на нос кај пациентот, може да имате проблеми во однос на, да речеме, очите, значи пореметување на смалени очни капаци, бидејќи ова инфекција може да се прошири и на окото. Така. И самиот пациент често пати, доколку оваа патологија, да речеме, не се лечи, може да настанат и компликации за кои што покасно ќе кажеме. Значи, битно е да се разграничи дека постои акутен и хроничен синузит. Оно што ние треба да го третираме и оно што пациентите треба да обратат внимание и да на време се јават на лекар, кој ќе приметат, значи, јака глава болка, кој ќе приметат заднатост на нос, кој ќе приметат болка во предел на четирите парасинуси кои што ги има во човековиот организам, значи да се јави веднаш на лекар за да се определи што точно они треба да взимаат и не преде во една хронична форма. Така, да не го влечат после цел живот. Сега да прашам, колку години ти имат врска со синусите? Па кажеме, постои ли правило 7 годишно дете нема шанси да има синуси, 5 годишно исто така, да кажеме од 13 нагоре, има ли тука правило во однос на годините? Така, во однос на годините има правилите, како бидејќи самите синуси по себе и не се доволно развидни кај малите деца. Добра. Токму заради тоа кажавме дека ова е патологија која што е почеста кај повзрасните, односно над 13 годишна возраст. Што се всушност синусите? Тоа се едни шуплини во човековиот организам, кои што се обложени со слузница која што е слична како носната слузница, така да нередко е, доколку настане воспаление на носот, да тоа се прошири на самиот синус. Тие шуплини имаат еден одвод кој што оди кон носот. Доколку тој одвод, условно кажано, е затворен. Значи, бидејќи се тоа темни места, каде што многу добро може да се таложат и колонизираат бактериите, во тој случај, ако одводот е затворен, многу добро бактериите овдека се таложат и бидејќи не постои нивна дренажа, самите синуси се воспалуваат. Затоа и
треба да се третираат, односно треба на време да се лекуваат. А кај малите дечиња е многу поредко, бидејќи самите синуси и не се доволно развиени. Не се развиени доволно, да. Сосема, јасно и логично е. Како ги диагностицирате граѓаните кои имат воспаление на синусите, односно кои се симптомите? И кажав, има главоболка, нели? Значи може да имате и висока температура. Аха, може температура. Така, може да имате висока температура кај акутен синузит. Значи самиот пациент ќе ви каже сите симптоми кои што ги има, а во амбулантни услови која е диагностиката. Она што е битно да направиме во амбуланта е да пациентот го видиме со фиберскоп. Односно да видиме какво е состојбата на носната слузница, дали постои едем, односно задебелување, и дали овој едем, кажавме, оној природен отвор, остиум кој што води кој синусот, го затворил и може да настане воспаление на синусите. Потоа може да се направи ехо на синусите, се прави честопати рентгенска снимка на синусите, необична, бидејќи тука не можеме многу добро да направиме увид во таа патологија, меѓутоа правиме честопати компјутерска или магнетна резонанца за да детерминираме што точно, дали станува збор за циста, дали станува збор за воспаление на самиот синус од друга патологија, дали е тоа бактериска некоја инфекција, вирусна инфекција, кабична инфекција и така натаму. Да, има повеќе причини. По прегледот како се лекуваат и на што треба да внимава, нели, доаѓа се констатира, сме го промашиле акутниот, веќе сме во текот на хронични и така натаму, и што се прави? Значи, вака, прво акутниот мора да го третираме. Значи, често паци тоа може да настане од најчесто настанува од стрептококус пневмонија и хемофилус инфлуенца. Тоа се два типа на бактерии кои што најчесто ги напаѓаат, го напаѓаат носот, а со тоа и самите синуси. Акутниот синузит многу полесно се лекува. Значи, кажавме, трае до 3 недели. Треба да се лекува со дали се тоа деконгестиви кои што се користат во нос, значи зависно она што самиот лекар ќе препорача ке пациентот. Битно е пациентот да биде послушен и на време да зима својата терапија. Добро. Дали е тоа кортикотерапија која што ќе зима во одреден период по шема пациентот. Дали е тоа назална кортикотерапија, дали е терапија која што ќе биде, да речеме, во склоп на сите симптоми само како симптоматска терапија, во секој случај. Значи, има разлика помеѓу терапијата која што е кај акутниот и терапија кај хроничниот синузит. Она што е кај хроничниот синузит е да кај хроничниот синузит не ја прекинувате терапијата, значи таа треба да трае долг временски период, бидејќи самиот пик на дејство кај лековите е после 3 недели. Така да пациентот мора да биде доста дисциплиниран во однос на зимањето на самата терапија. Битно е дека назалните капки не се користат кај хроничниот синузит. Тие се користат кај акутниот, се користат во краток временски период. Кога станува збор за хроничен синузит, тука веќе треба да се користи кортикотерапија, каде што назалните капки се 10 дена, а овие може да се користат година, дена, па и повеќе. Друго, оно што е битно да се каже, дека кортико-оралната терапија многу добро е покажана во однос на лекувањето на хроничниот синузит. Значи, не веќе по шема, туку почнувате да речеме со некоја утринска доза, кога надбубрежната железа е помирна, кога спие и кога е помалку штетно да го внесете самиот препарат во организмот. Значи, по долг период взимате кортикотерапија за третман на хроничниот синузит. Битно е дека овој синузит може да се лекува и со терапија, меѓутоа долго не може така, веќе пристапуваме кон хирушки пристап и лекување на самиот синузит. Да, тоа баш тоа сакам да кажам, во кој момент веќе го вклучуваат тоа, каде што можете морате веќе хирушки да реагирате. Доколку не се лечи запалението на синуси, кои се последици може да има пациентот или човекот? Што така, понатаму по-лошо може да се случи на девојче? Значи, доколку не се лекува самиот синузит, може да направат големи компликации. Значи, може да настанат и интракраниални компликации. Како прво по тоа може, како само воспаление, може да се прошири на окото, односно на очното дно, може да се прошири на мозочната овивка и на самиот мозок. Значи, интракраниалните компликации се веќе доста комплицирани, тешки, менингитот и така натаму. Пациентот необходно е во тој случај да е не само хоспитализиран, него може за кратко време, не дај Боже да ви отиде. Битно е, значи, самиот пациент да види дека доколку постои температура, оток, значи, отежното дишање и симптоми кои што ги воочи и перзистираат, што поитно да се јави на период. А најдобре пациентот па и да не чека да перзистираат симптомите, него веднаш по самото приметување на проблемот да се јави на лекар. Да, лекар, така.
Кои са ваши препоръки да за граѓаните за да не добиат запаление на, на синуси? Може ли некако се до тоа да го, да го спречим или како го? Па не знам, мене ми е, не знам дали може да биде наследно, да ме генетски, дека нема други, не знам какви фактори, дека едноставно ете, сме го закачили и слично. А сега препораки, знаете како кои се? Да речеме да го спречите ви оној акутен синузит кој што настанува бактериски или вирусно, и не многу да можете, освен да го покажете својот имунитет. Башо. Друго, друг начин не можете. Бактерискиот, кажавме, да го спречите, не можете да настане, меѓутоа можете да го спречите навремено да не настане компликација. Што можеме друго да им кажеме на граѓаните? Затоплувањето во зимскиот период е поволно, нормално, доколку имате изложеност на јак ветер, може да настане, да речеме, воспалување на синусите. Меѓутоа, тоа сепак не е сублимирано како едно, нели, пазите се од ова или од она. Значи, конкретно, што можеме да кажеме? Прво, покачен имунитет, значи, за да не страда од вирусни заболувања, кои што ќе направат, значи, преметување на синусите. Со самиот покачен имунитет, нападот на самата бактерија, да. Значи, повеќе ќе бидеме подложни да се одбрани, значи, на нашиот организам. И тоа е она единствено што можеме да кажеме како граѓаните може да се спасат од овој акутен синузит или пак навременото третирање на самиот и адекватно третирање. Адекватно преце, да. Добра, немам повеќе прашања, имав едно, еве да го искористам вашето присуство овде во, во студиото. Пред неколку дена имав една порака или имел на фан страната Здраво Македонија 2 на Фейсбук. Сега мајка пишува, вели, детето ми има проблеми со крајници, сакам да ги извадам, тоа е препораката. Сега некои други ми велат, како вели нашиот народ, ама ако ги извадиш се што ќе диши, ќе оди на плук или на бели дробови. Сега, има вистина или нема вистина во тоа? Не го разбирам тој дел, так. Се ќе оди на бели дробови, на плук, а после. Долку е самиот крајник здрав? Тоа е всушност дел од лимфатичното. Тоа е дел од лимфатичното ткиво на самиот организам, значи не са не случајно педиатрите викаат не ги вадите крајниците бидејќи тие се заштита. Точно дека се заштита. Меѓутоа доколку е здрав крајникот. Доколку крајникот е болен, односно на него постојат крипти, тоа се дупки каде што се собира храна, да. А на самата храна се таложат бактерии. Тоа се веќе болни крајници кои што се фокус на бројни заболувања. Тие крајници немате резон да ги чувате. Апсолутно. Значи, битно е да ги извадите од вашиот организам, бидејќи се фокус на бројни заболувања. Здрави крајници нема резон да ги вадите. Е сега, при самата хирушка интервенција постои тонзилотомија, односно, нецелосно вадење на крајникот. Вадите болен дел од крајникот, како што кажа каде што постојат криптите, а лимфатичниот дел на крајникот го оставате, кој што би бил еден заштитен механизам во самиот, значи, заштитен одбранен механизам во организмот.